Од Сдруженијето за заштита при работа информираа дека во нивниот годишен извештај за 2015 во нашата држава има 39 смртни случаи и 105 потешки несреќи на работното место. Нагласуваа дека главна причина за несреќите може да биде стресот при работа. Според председателот на Сдруженијето за заштита на работа Милан Петровски, Македонија и натаму е во групата на земји кои не посветуваат доволно внимание и не преземаат мерки за безбедност на работниците. Ме окуражува тоа што оваа година бројот на несреќи на работни места се намалува во однос на претходната 2014 година, но и понатаму си правиме друштво со недоволно развиените земји, или поточно јас би бил поконкретен со земјите кои всушност не посветуваат доволно внимание на превентивата, него повеќе на последиците од несреќите. Дозволете ми да укажам дека секоја несреќа на работното место не значи само директна штета на тој на кој му се случува или на непосредното семејство. Таа значи директно влијание на буџетот на Република Македонија. Оваа година мотото е стрес на работа, колективен предизвик. Нашата порака ќе биде да работиме заедно за подобро здравје на работниците во Република Македонија. Според Сдруженијето за заштита при работа од сите градови во Македонија, во Куманово е забележан најголем број на несреќи при работа. 8 работници во Куманово во 2015 година починале на своите работни места, додека во Скопје починале 6 работници.